Добар, убав и среќен ден, драги наши гледачи. Ве поздравуваме од комплексот Златно буре Кучково, недалеку од градот Скопје. Место каде што, слушате, како пее ластовичката. Дури и во ресторанот внатре има ластовички. Природата освојува, оплеменува. Ова е како место, кратко кажано, за лекување, верувајте ми. Затоа што сите ваши сетила ќе бидат задоволни, како што се и нашите, секој ден кога сме овде. Драги мои, за денешната емисија Вкусот на традицијата, еден голем поздрав од нашиот тим, и дел од нашиот тим е нашата гостинка Менче Нинич, која што ни доаѓа од Австралија, од Сиднеј. И ние секогаш сакаме да ја искористиме кога е тука во Скопје, да ни направи од незините, така да речем, чудесни рецепти, каде што се сладеле многу македонци кои што биле во Австралија. Менче, здраво, живо и добре ни дојде. Здраво на сите, добро ве најдов, драго ми е што сме пак заедно. Да ти кажам, нешто исто. Толку ме освои една наша гледачка, што ни напиша кога објави видео со тебе, затоа што ти веќе неколку емисии направи со своите рецепти, Вкусот на традицијата, и ми пишува, вика, секогаш, вика, со нетрпение ја очекувам секоја година кога и да дојде, пошто ја следиме Вкусот на традицијата, и вика, таа жена како убаво објаснува, како убаво ни раскажува, какви специјалитети прави, вика, мене ми делува како лексилиум. Значи, ти си ни лексилиум и на нас во Вкусот на традицијата. Ви благодарам. Секоја ти чест. Кажи ми за денешната емисија, што ќе ни подготвиш? Денеска ќе подготвам еден битолски рецепт, стар, се вика кукумеш. Кукумеш? Да. Од кај го извади сега овој кукумеш? Па, јас имав еден пациент во години и Ти работеше како медицинска сестра во Да. Сент Џорџ Хоспитал Точно. во Сиднеј, така? е. И пошто живееше блиску до мене во комши, стари беа луѓево и секогаш кога правев нешто храна и носев по нешто. И пита сука на дома, нели? И он ме праша еден ден дали знаеш да направиш кукумеш. Викам, па не знам што е таа. Вика, тие се сукат помали кори и се редат и во него се става, на секоја кора прас се става, сирење може и заедно. И викам, ајде ќе пробам и така научив и тоа да го правам. Многу стар рецепт беше тој. Значи, И така, рецептот го дозна од твој пациент во Сиднеј, Битолчанец, така? Битолчанец, да. Од не знам, од некое село, Велушина ли беше, Аха. не се сеќам многу, не ги знам. И Браво. ме заволи човекот и така го научив рецептот. Значи, и колку си го ти, обожавам, колку да. си ти хумана. Дури и во твоето работење како медицинска сестра, успеа да му го направиш меракот на пациентот, Да, секогаш. да направиш. Дали тоа се случувало и со другите сестри кои што не се од Македонија? Не. Од Австралија, нели? Да. Имало од Хрватска, од вамо, таму, од Виетнам. Не мислам. Тие строго службено човеков јас така поблиску го запознав затоа што носев некои работи, шеќерар беше, нели? И носев некои работи стикс што се за чекување на крвта и таблети, тоа му носев и така ги запознав. Браво! Да. Значи, И сакав колку да е им хумано помогнам. твоето срце. Еве, гледајте што е вистинска медицинска сестра. На пациентот му се пријадува кукумеш, така? Да, така. И таа оди дома, му подготвува и му носи во болничката постела. Па нема нешто помокно и позначајно за еден човек. Секоја ти чест. Секоја ти чест. Ајде да видиме што се е потребно да се направи кукумеш. Потребно е брашно, Колку? 5 кутлачи ќе ставам. Тебе е пошто- секогаш мерката во кутлачи, Да. да знаете. Тие за супа, за така, манџа, за чорба. За Пет. овај рецепт 5 ставам. Тавче ама број 24. Или 28, колку е? 28. 28, тавче број 28. Значи, 5 кутлачи 5 брашно. кутлачи ставам брашно и од некој ќе извадам
8-9 кори. Добро. Значи, Колку вода на помали. 5 кутлачи? Па околу 3,5-4, зависи како ќе има брашното. Добро. Како ќе пие брашното? Да, како Добро. ќе пие брашното. Колку треба растопен путер? 250 грама растопен, околу 300 грама сирење, 100 грама ореви, 2 струка прас пржен, сол, пинчов сол, на прстофат. Пинчот со офсалт. Прстофат. Прстофат. 2-3 прстофат. Да, и прстофат од квасецот и 2 лажици јаболков оцет. Ајде. Сега сцената е твоја. Повели. Благодарам, да, добро е сега. Повели. Ајде Значи, да сега- видиме како се прави битолскиот кукумеш. Овие ми се помали, ќе ги пунам поише. Добро. 2. Ми се допаѓаат сите твои Три. месени работи, затоа што кога ќе видам со колку многу Четири. брашно излегува кај менче толкава тепсија, епа без грижа на совест да го јадам. Да. Ето така доволно е ова. Добро. Сега да ставиме сол. Нека биде посоленко, а? Па ќе има сирење, сега мислам да не А, го добро. пресолиме и не е Добро. многу брашно тоа. Значи еден прстофат. Квасец, Квасец, да, не колку ставаме значи? многу. Ти одбегнуваш да ставиш квасец. Да, нема потреба, затоа Така. што ова не стасува, така да само да оплемени А, значи тестото. тестото не стасува. Да. Добро, еве ти е и Сега водата. вода и една лажица да молам за мешање. Повели? Сакаш дрвена? Не, А? таа ми е подобра. Подобра? Да. Добро. Подобро ми меша, јас се од тука, значи, така. На кутлачата ќе ставиме, да измериме поточно. Да. Некојаш ако ви биде многу помеко тестото, ќе си додадите брашно. Ете, така, ова Три. од прилика е. Сега за нели, почеток ништо- 3, нели? Да. Еве ти салфета да го ставиш тоа таму, повели? А, така. Во домашни услови јас не мерам, пошто сум навикната, знам од рака. Од око, тебе Да. мерката ти е окото, Да. така? Од око ми е. Епа, слушај, менче сега да ти кажам, и комшиите таму во кисела вода те гледаат сите и не замерува што не сме им однеле од питите, Точно, од да. поматот, од баничките, од се. Те молам, ова сега што ќе направиш, да оставиш за комшиите помалку, за да сега да не им е иштав на Да, нив, не им е, така? да. Така пази што си кажала, значи целиот аудиториум сега те гледа. Јас кога За комшиите. Кога учев да сукам, еден месец цел сукав секој ден и носев по комшиите, им се досади, немаше кој да ги јади. Аха. Питите и кифли и све, сега не изразиле желба, ама после таа емисија Еве, јас ти кажувам, мене ми пишуваат, ќе комшиката наша ставиме уште менче. една кутлача вода. Добро. Сега ако е потребно малку Ќе екстра, додадеш. да, или брашно Добро. или вода. Обично се погодува тестото. Така. Еве ова брашно повеќе пие. И сега ќе го извадиш на Да, работната малку ќе го површина. изработам на работната Добро. маса. Да, за да се сучи подобро, треба да е Значи, добро измесено. Ти си ми најголемо училиште за како се спрема тесто за пита, за комат, за баници, за се. Значи, од една шака што се вели тесто, вадите еден плехоч поред пита. И навистина е јадењето без грижа на совест. Сега што ставаш? Сега готово толку. Добро. Сега малку брашно ќе ставам, Добро. да можам да го размесам. Да. Еве и ова. Добро. Така, ова веќе не ти треба. Добро. Од ова ќе извадиш 9 кори. Па дали е тоа можно? 8 или 9, да видиме како Боже! ќе биде. Да. Јас кога би месела од ова би извадила 3. Епа,
Значи, Експириенс, пракса. искуство. Искуство, Искуство. така. Ете така. Ни Видите, се сега, лепи, не, ни ништо, а нема грам масло во него. нема ништо масло. Да. Ајде да видиме сега колку мали ќе ги направиш тие кравајчињата. Сега. Како се вика во вашиот дијелект кравајчињата? Кравајче. Кравајчиња исто? Мгм. Добро. Така. Сега да направиме еден ролат, полесно. Еве со лажица можеш да го кршиш, а? Да ги сечеш. Да. Еве. Значи еден ролат подолг. Како што реков, некој ќе биде поголем кот од тие кравајчињата, ама ја Аха. ќе гледам да се подеднакви колку што ќе Добро. може. Некогаш одземам од едно, додавам на другото. А другата пита кога ја правам, таа е, мислам, може да е и поголема и помала, али оваа си сака да се скоро исти, приближно. Мгм. Значи сега како да сечиме вака на пола. Да Така. видиме сега како ќе биде. Значи 8 кори да направиш. Така? Па така, ќе видиме сега Да. како ќе биде. Може да има овдека од ова уште една. Значи 9. Да, така ќе ја ставиме на среда. Добра. Тестото е подобро кога се кини со Се рацете. кине. Мгм. Ајде, јас ќе ги направам. Сега треба да ги направам така, нели? Топченца, да. Топченца. Леле, штубаво ти измесено. Бре, ни да се залепи за раката. Ништо. Ништо. Тие ќе ги редиме тука. А, така треба да го маснам За да имам- во брашното, така? Да, Добро. така. Вака ќе ги редиме за да имам место за сучење. Да Добро. не ми сметат. Еве. Нема да се залепат, ама Да. нека си е како што си обично, како што си правам. Ама целата мајсторија е во тестото. Тестото да го погодиш, да го направиш. Значи не ти треба коцка квасе за да нарасне толкаво. Нема потреба. Да. Ајде сега следува првата кора. Тавчето е подмастено. Прво вака ќе направиме како обично што си правам. јас, Така? Да не ми се Добро. слушат. Овие ќе одат брзо, ама нека си е, Добро. си го омекнува тестото, Мгм. подобро е за сукање и дека се мали треба Така. да има еластицитет малку. нели? Добро. Е ова најмалата, така ќе клеме во среде негдека. Добро. Добро, супер. Стави си го и маслото да ти е нарака таму. Да, Ајде, на десната. Добро, сега ќе почнеме, значи како што рековме, првата кора, Ево вака. додека се подомекне, да го уште Мгм. малку да го намрсам ова. Така. Еве ти е првата кора. И ќе ставам малку путер. Путерот кога е без масло гори, вака. Леле каков вкус дава, ова е чудо. Чудо. Добро. Еве ти е сукалката. Значи ова треба Леле, тука да менче, стои. каква музика имаме, гледај ги ластовичките, колку се прекрасни. А може јас да ти подготвувам исто припремни да ти ги правам, нели? Па Со може, ама и окладијата. не мора, нека стојат така со зејтинов мак. Да? Да, едно барем 5 Еве едно, ајде. Да. Може. Да. Така сега почнуваме со Господ напред. Така треба да се прекрстиме. Кога правиме вака пита. Па мора, ти некош Да. може и да не се погоди, да не се обрукаме Да. сега со Господ напред. Леле, ама ќе ни простат нашите гледачи, они толку ни се блиски сите, така да нема проблем, ама ово има да излезе екстра нешто. Да, со Божја помош све се може. Да. Ова ми е поголемата сукалка сега.
А оти ја донесе сега поголемата? Па комшиката ја поземи кифли правела и Ти ја зема, да, и јас нема време да ја побарам. Добро. Са Бајлево, пошто требаше рано да искочам, нели, за работава. Значи, корите се сукаат колку што е голема тепсијата. Да, може малку да се поголемки, така да е За да ја наврчкаш. набранко малку, да. Добро. Првата Ти ми викаш кора- нема потреба, ама да ќе ме молиш да ти ги сукам и другиве. Добро, те молам, јас секако мислам почитувам тоа што ми помагаш сега. Ова е заедничка Да не се работа. мачиш ти толку многу. Па не, ти знаеш, ја не сакам многу да се мачам. Ова ми е задоволство. Знам дека кај тебе питите пеат песни кај тебе. Ова мислам дека ти е дури и спремна. Види како тенко сум ја направила. Гледам и ја лепиш таму, нешто проблем излезе. а? Не, види, гледај. Браво, бе, дали сега. Слушај, од сега нема да ти требам повеќе. Не. Ке си ги Кога е правиш- месење во прашање, Ке си ги правиш сама. да, ти ќе ми се јавиш од Австралија, ќе ми пратиш една рецепта, ќе речеш еве за вкусот на традицијата. Добро, може и така. Така. Сега оваа ќе ја ставиме вака тука. Добро. Сега ме интересира на кој принцип ќе ги редиш оревот, празот, сирењето, путерот. Прво празот го редам, Прво празот, така? пошто е тој посочен, е така и не гори. Добро. Ти се виш како се танки коричките. Така. Еве го празот. Така. Овеле. Чекај прво малку. Прво ставаш Малку путер. путер, Сега да. редоследот да го видат гледачите. Значи сега. прво ставаш путер. Да. Добро. Сега, Сега ти збори се што правиш. Сега мислам дека уште една кора ќе стан, пошто се танки. А нема да ставиш прашче Ќе малку? ставам, не сега, не. Не знам, многу танка ми е оваа да не изгори. Па ти испрска малкучка вака, јас извинам. Ореви да ставим. Ореви. Да. Добро. Ореви, но ова не мора на првото. Ке гледате вака на чошевите да си ставите за да не ви е празно. Значи праз, еве ти го оревот. Да. Ја мислам да ги измешам. Полесно Да, ќе ми може. биде. Да, полесно ќе биде. Значи кора, па после кората сирење. Да не ставаме многу орев, Еве пошто ти, оревот повели. стега. Овели. Така. Ова сака уште малку. Уште малку сака сукање. Па досукај ти, а јас ќе ги спремам другите. Мора да биде... Танка да биде и добра да биде. Да. Да. Значи, што е разликата со оклагијата и ова? Пошто се става посоп, тоа брашното посоп дава повеќе вкус. И сега ова ја ставаш и ставаш Сега сирење, така? Добро, јас да ти на оваа ќе подготвам. ставиме сирење, да. Добро. Можеш да ми издробиш од сирењето. Еве ти го дробам вака, ти со рака ќе си го Да, надробиш. оваа кора така е добро, ќе ја ставиме каква таква е, не се познава внатре кој ќе ја ставиме. Значи сите кори се наборуваат така? Да, помалку. Помалку. Добро. Така треба тука. Да ставам путерче? Малку, помалку путер. До крајот додека ја направиме ќе има по крајовите. Ето крајот. така, одлично. И тука малку. Добро. И сега ќе Еве ставиме ти сиренце. сирење, повели.
сирење. Многу убав вкус има. Оу, па со пралот, како е. Па и со оревчето. И со оревчето, да, убав вкус. Кој ќе се подпечи оревот, убав вкус дава. Стави сирење, нека има, нека биде богато. Ке ставиме. И тоа ќе има, се колку ред кори ќе има и сирење. Да не претераме, вика се што е претерано не е добро. Така. Добра. Ово одлично дојде. И сега, значи се повторува редот. Сега имавме една кора, прас пржен, орев, путер, па кора, па путер, па сирење. И сега одиме се по истиот редослед, додека не ги потрошиме корите. А ќе видиме кога ќе дојдеме до последната што се случува. Вие следете го процесот на подготовка. Еве и оревчиња за грискање. Ти благодариме многу што беше толку љубезна. Секогаш. Еве ти ја кората. Стави ја тука. И овде ставиме малку. Ова е таа последната. Јас ќе ти ја спремам. Еве и оваа ти е подготвена. Добро, thank you. Така. Леле, менче, каква гозба сега ќе имаме? Епа, треба некош и за себе малку, Да. нели? Сега, ние тоа ќе го пробаме, гледачите, гледачките ќе си пробаат дома. Сигурна сум Али дека ќе нема да направат. зажалтува. Сигурна сум. Да. Пошто се мали корите, може секој да направи. Не е страшно. Да. И подебелки да се... нема проблем. Еве ти. Малку путер, тавата се наполни. Ти сука е ова, јас ќе одам таму да ставам сирење. Добро? Може. Така. Сега ти направи ми место мене. Му ставив јас брашно. Брашното, како што гледате, сето си отиде. Еве и овде си има сирење, насекаде. И целото сирење. Многу Леле, богато ќе дојде. многу богата ќе биде ова царска. Царска пита бе менче. Ја не Ова. си одам дома додека не се изедиме. Царска ова, Да значи... изедиме цела пита треба.
Па ние сме многу луѓе овде. И од утре на диета. Се сме од утре, менче. Па добро, едно утре. Ке биде едно утре, нели? Значи, курата треба да се лизга низ сукалката, под дланките. Требаше малку брашно. За тоа така поспороди. Да ти донесам брашно? Еве сега и последната кора ја ставаме. Леле како целофанче. Значи на неа од озгоре се става само масло и путер, така? Да. И од одолу и од озгора става масло. Да. Може и само на масло целата да се направи. Зависи како си ужива. Дали се сече, менче, пред да се пече? Не. Не. Не се сече. Оти Стави ја тука. секое сечење, на пример, треба да ја гмечиш, нели? Аха. Се гмечи, за да не се гмечи. Така, да си остане така. Да си остане малку рофита. Мгм. Јас ни една пита не ја сечам пред печење. Така, како што ќе се печи самата, ќе си се налегне, ама нема потреба да ја гмечиме со раце. Ете така, толку е доволно, е. Прекрасно, Сега браво, можете да менче, видите каква рацете е. да ти се позлатат. Значи, Да си жива и прекрасно, здрава, прекрасно. Одиме сега да ја одиме печеме. на печење, значи рековме на загреана велна 250, 30 до 40 минути. Еве, вака да ја видат нашите гледачи. Ние, значи, си израдувавме на сето ова што го направи менче. Останете со вкусот на традицијата, ќе испечеме, се враќаме назад да ја пробаме. Е така. Драги мои, конечно најубавиот дел од емисијата, така кога ќе го пробаме тоа што менче ни го направи. Значи, како се викаше ова? Кукумеш. Кукумеш битолски специјалитет. Па те молам ти да ми пресечеш, леле, како мириса на празот, на сиренцето, па на путерчето, леле, мераци. Ама едно тенко парче сега за почеток. Ете така. Прозирно. Прекрасно нешто, прекрасно. Браво, менче. Следниот пат ќе те чекаме со некоја нова рецепта, нели? Само здравие и живота. Погледнете како изгледа ова. Погледнете. Менче, не ми треба ниту вилушка, Не, ниту со нож. раце. Ау. Погледнете кората. Леле, каква е кората. Менче, можам да те видам од кората. Преубава. Значи, како да им кажам на нашиве гледачи, како да е каснат пита од тебе, каде да те најдат? Ќе направат и ќе си пробаат. Се топи во устата. Се топи. Значи, знаеш како викаат кумановци? Викаат еден пуда убаво или еден пуда се јаде вакво. Значи, стварно, на вистина само еднашка можете да јадете вакво нешто. Ова е ремек дело. Боже, жено, какви ти се тие раце. Магични. Знаеш што? Секогаш кога и да направиш пита, јас мислам дека ова е најубавата што си ја направила до сега. До следното правење.
пак правиш пити, значи во милион верзии прави пити. Повторно ќе каснам и викам, ау, сега ова е поубаво од претходната и не знам, тоа нема крај, да се ни здрава и жива. И вие со Ова што мене, ти знаеш да го направиш, благодарам. леле гледачиве, леле да го направат ова. Нашиве пријатели да го направат ова и да уживаат во овој вкус. Ве поздравуваме до следната емисија Вкусот на традицијата. Останете ни здрави и живи. И знаете како, секогаш слушајте си го срцето и својата интуиција што ви зборува. Затоа што само тогаш ќе го разберете својот собствен јазик, јазикот на умот, на телото и така натаму. Значи, слушајте го срцето и интуицијата. На здравје! На здравје.